2005, се сеќавам, ја сѐ уште бев средно школо, Македонија го доби кандидатскиот статус. 2007, моите пријатели од најблиските градови, од Петрич, врсници кои се дружевме, разменувавме знаење со меѓугранична соработка. 2007, соседна Бугарија, моите пријатели и роднини влегоа во Европска Унија. Ние останавме назад. Ни се воведе визи, не можевме да си идеме напред назад. Точно. Дури 2009 ни се дозволи да патуваме слободно пак во Европска Унија. Овој европски извештај е најнегативниот европски извештај што Македонија го има добиено од 2005 година наваму. Зошто? Нема никакви реформи. Луѓето се водат кон изолација. Нема реформи во судството, нема правосуден систем, нема инвестиции, сивата економија расте секој ден. Имаме и друг проблем. Македонија, македонскиот народ е принуден да зема европски пасоши, без разлика од било која земја. Обично земаат од соседните земји. Денеска земаат од Бугарија, утре ќе земаат пасоши од Албанија, од Грција веќе се зема пасоши, значи народот бара економско чајре да излезе. Студентите бараат чајре. Ние баравме чајре. Бугарија може да ни помогне, заедно да си помогнеме, како луѓе, како пријатели. Ама овој извештај јас делумно видов и што слушнав на вести, ова е најнегативниот извештај, пошто мора Македонија да направи чекори да тргне кон европскиот пат. Ние не живееме во Азија, ниту во БРИКС никаде, ние припаѓаме во Европа, ние сме на европско тло тука. И јас тоа го гледам како американец.